Крсторејќи низ Прилепското поле, низ неговите 110 села, денеска распоредени во урбаната општина Прилеп и руралните општини Кривогаштани и Домнени, ете како што вели народот, Господ сакал веднаш по првата недела по Петровден да го посетам и селото Ерековци. Во селото Ерековци дојдов рано, мощна рано, во зорите, пред изгрејсунце, во раните утрински часови, што се вели. Може би се прашувате зошто во ова село дојдов рано во зорите. Драги мои, има две добри причини. Едната, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам дел од непорекливата драгоцена слика за Ерековци низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село. Со надеж дека меѓу помладите ерековчани, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот, а другата е поканата на моите домајќини Драган Николовски, Љубе Катаровски и Горан Василевски да присуствувам на осветувањето на новоизградениот рем и новоизградената камбанарија на црковниот храм Воскресение Христово, каде што со молитвениот чино началствуваше неговото високо преосвештенство, митрополитот Преспанско-Пелагонески и администратор австралиско-новозеландски господин Петар, кое се одржа на 17 јуни 2016 господовото лето. Како што претходно напомнав, драги мои, наред дојде селото Ерековци, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам дел од непорекливата драгоцена слика за Ерековци низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село. Јас сум Гоце Вршковски, од староселелците Вршковци во ова село. Први што се населиле овде после турците и се уште се живеи добро. Селото беше прекрасно и многу имаше жители, преполно беше. Сега малце емиграцијата, што рече колегата Слободан, си го направи своето и ние се иселивме Прилеп од 90-та, јас како шофер во Пелагонија туристот во Прилеп. 26 години, зедовме стан таму, сино е таму, али навраќаме. Зимото сме таму, пукна пролет, пак идиме овдека и се го одржуваме селото, па добро се живее. Постоењето на Ерековци како населба секако се протега на назад во времето со векови и покрај тоа што не се направени посебни археолошки истражувања на локалитетите со можни стари населби на подрачјето на селото Ерековци, некои околности кажуваат дека просторот на селото бил одамна користен за живеалиште. Јас сум Слободан Блажевски, роден во Ерековци. По потекло фамилијата ми е од Малесија, од Локов и Аржаново. Населени тука 56-та година, па од таа година, па се до ден денес сме како жители на ова село. Емиграцијата се направи своето. Малесија, Прилеп и како што иди времето, веќе и ние позастаруваме. Тука како млади го наследивме од по нашите постарите пријатели, роднини, спортскиот, културниот, забавниот живот, па и да не речам земјоделскиот.
со спортот. Се занимаваме уште како деца, беше доста развиен спортот, фудбалот, одбојката, па и културниот живот беше доста развиен, имаше доста млади кои сега се веќе во овие години доста, сега е веќе замрено си направи својата емиграцијата. Децата си заминаа кои Прилеп, Битола, кои странство. А сега моментално така идиме, дојдуваме да се видиме како со пријатели тука, се навраќаме во ова село, како и секој ден. Првите податоци за селото Ерековци се содржат во пишаните документи кои датираат од средновековието. Ерековци во 1337 година царот Душан го приложува како дел од имотот на манастирот Трескавец. Добро утро. Добро утро, наполнождено. Нека сме години, нека ви е здрав и жив внук или внука? Внука, имам и внука и внуци. Нека дава Господ кај што нема. Колку внуцина имаш? 4. Како се вика? Лука, Антонија, Петар и Јована. Од каде си родом? Од Лопатица. Од Лопатица овде живе? Прилепско. Прилепско. Првите пишани документи од отоманското владение на овие простори датираат со пописниот отомански дефтер број 4 од 1467-1468 година, каде што во овој дефтер селото се спомнува како Елеклер, во која имало 48 куќи, во кои живееле 47 рисјански и една отоманска фамилија. Во пописниот дефтер од 1468-1567 година, кој се однесува за период речиси од 100 години по претходниот, но и тој ги содржи речиси истите податоци како и дефтерот број 4 за периодот за кој е пишуван. Во овој дефтер Ерековци се спомнува исто така како Елеклер, односно селото Сливово, и припаѓа на битолскиот вилајат Прилепската каза на чифликот на Саид Паша. Исто така Ерековци се спомнува во отоманските дефтери од 1845 година за приходите на христијаните во Прилеп, каде што се среќаваат од селото Ерековци, Прилепска каза, каде што пишува дека во бакалскиот ан во 1815 година свој бакалски дуќани за брашно, сол, газија, шеќер, масло, леблебија и други работи кои биле потребни за животот на луѓето, отвориле и неколкумина бакалџии од Ерековци. Исто така, во отоманските дефтери од 1845 година е запишено дека од 1815 до 1844 година од Ерековци во Прилеп, дуќаните кои ги отвориле ерековчани, како што се Коменчинскиот, Басмарскиот, Бочварскиот, Тенекиџискиот, Ковачкиот, Терзискиот занајат, Мурланџискиот, Којунџискиот занајат и други занајати, сите овие дуќини биле дел од големите прилепски еснафи. Што поработуваш вака? Земјоделие. Што тоа? Тутун. Колку декари имаш? Имаме 18 декари сега. 8 години што работиш? И стока имаме. Колку? 13 години. И? Мало големо. Така. За стоката, за земјата се вика сака работа, колку број членови твоето семејство? 4. Кои сте тоа? Јас, жената, детето и черката. Јас сум Теодора Грозданска, живеам во село Ерековци, имам 12 години, завршив 6-то одделение и кога ќе пораснам сакам да бидам полицајец. Овдека тешко ли да се живее на село? Не. Што поработуваш вака ове во селово? И помагам на мајка ми дома Така. во соредувањето. Така? Ја вардам Емилија, Колку години има твојата дадичка? па сега ќе полни 1 година.
Како се викаш? Александър. Колку години имаш? 8. 8 години? Да. Како се вика татко ти и мајка ти? Гоце Николина. Кој те кара поќе, тато или мама? Двајца. А дедо ти како се вика? Костя. А другиот дедо? Димче. Димче? Дадичката како ти се вика постарава? Теодора. А другата? Емилия. Кој повеќе ги сакаш, Теодора или Емилија? Двете. Дека селото Рековци на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18 век, па се до првата половина на 20 век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија, Патриаршија од 1394 до 1767 година, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографско-етнографски преглед на Македонија од Стеван Верковиќ, како и во обемниот истражувачки и научен труд на професор доктор Јован Трифуновски, еден од најпознатите не само во македонски, туку и светски рамки антрополози, географи, антрополошки и географски истражувања на Битолско-Прилепската котлина, во делот за село Ерековци запишал: ова полско село се распостила помеѓу атарите на селата Канатларци, Тополчани, Клепач и Шелеверци. Турците ова село го викале Елеклер, што во превод значи сливово. Селото со вода за пиење се снабдува од двата селски бунари и од селскиот извор Преот, кој се наоѓа северозападно од селото. Според старите сознанија и преданија, ова село од памтивека живеело население со христијанска православна вера. Кон крајот на 70-тиот и првата половина на 80-тиот век во Ерековци се населуваат првите отомански семејства од Мала Азија. Во 1810 година во Ерековци живеат 27 рисијански семејства и 2 отомански, додека пак во 1850 година 40 рисијански и 20 отомански семејства, додека пак во првата деценија на 20 век Ерековци има 153 куќи, од кои 100 отомански и 50 рисијански. Пред крајот на отоманското владење во овие простори, во село Ерековци постоеле 3 чифлици. Најголемиот чифлик му припаѓал на дебарското семејство Ајтин Јаја, а чии негови предци биле македонци со православна христијанска вера, а мухамеданската религија ја примиле во првата половина на 80 век. Вториот чифлик му припаѓал на стариот македонски род Мемедовци, мухамеданската религија ја примиле во првата половина на 80 век, додека пак третиот чифлик бил во собственост на родот Утковци, кои во 70 век во село Ерековци се доселиле од селото Мусинци, каде што на овој чифлик Алибек, а неговото вистинско име било Нестор, било посвоено дете кај Мехмед Бек. Иако ја примил мухамеданската вера, сепак за да не се заборави од каде му е потеклото и кои му се корените, го задржал семејното презиме Утковци, кои денес ги има речиси во сета Прилепска околија. Во 1912 година трите чифлици ги откупиле селаните од селото Ерековци. Во 1921 година Ерековци брои 95 куќи, во 1948 година 143, а во 1961 168 домајќинства. Во 1920 година на купената земја или земја дадена од Кралството Југославија во Ерековци се населуваат овие македонски родови: Вршковци, кои бројат 12 куќи и се сметаат за најстари родови, кои во првата половина на 19 век се доселиле од селото Штавица, а пак кон крајот на 18 век во Штавица тие се доселиле од мариотското село Кален. Од 1912 година до 1940 година на напуштените турски имоти во Ерековци се доселуваат семејниот род на Марковци од село Лознани, семејниот род на Карабелевци од Битолското Новоселани,
семејниот род на Шестаковци и семејниот род на Кромидовци од селото Боротино, семејниот род на Николовци од Елихисарското село Вирово, додека пак семејните родови на Китановци, Бошевци и Јошевци од Битолско Лознани, семејниот род на Дојчиновци и на Умчевци од селото Чепигово, семејниот род на Мицковци и Симоновци од село Шелеверци, а и семејниот род на Стојовци од село Веселчани. Населувањето во селото Ерековци со население не само од соседните села на Ерековци, туку и од Струшко, поточно речено со селани од караорманските села, надалеку попознати како селани од областа Малесија, како што се селата Локов, Збажди, Буринец, Селци, Присобјани, Ражаново, Брждево, Глоботица и други, како и од селата од Маријово, продолжува се до 1956 година. Јас сум Крстен Меловски, роден од село Ржаново Струшко, доселен во Ерековци далечната 56 година. А Живееш овде? живеам тука веќе 60 години. Така. Ајде вака да ни кажеш како беше организиран културно-забавниот живот во Ерековци пред едно 20 кусур години? Па културно-забавниот живот тогаш беше многу поорганизиран затоа што имаше повеќе население, а сега веќе населението иселено. Некаде во 75-та година го формиравме културно-уметничкото друштво Благоја Крстевски, кое броеше отприлика некаде 50 на членови редовно. Учествуваше на сите општински манифестации. Максимумот го достигна 81 година со учеството на Републичкиот фестивал Илинденски денови во Битола. Освојуваше награди на други места. Друштвото редовно даваше концерти по населените места во Прилепска општина и во околината во Битола. Што негувавте кои игри пеце и песни? Па ги негувавме игрите, мислам, изворни милоси, игриве што се од македонскиот народ, а во тој период и од народите и народностите на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Јас сум Блажевски Блаже, исто браќа на Слободана. Јас сум од Локов, од Малесија, исто преселени тука 56-57 година. Седевме тука 10 години, од тука избегавме во Скопје, се преселивме. Жената ми е тука, од Каравелевци. Во Скопје седевме неколку години, онда 40 години работа во Германија. И си јас сум повратник, пензионер, и така малце дојдам тука, малце шетам из Македонија и така. Рекоте дека сте по потек од Малесија, од селото Локов. Сте били ли таму? Да, таму одам и се секој пображение. Например, и во Германија кога бев, доаѓав тука и одев на пображение во Локов. Првата половина на 19. век за Ерековци е период на обновување на селото испразнето од страна на арамиската дружина предводена од Кадизаде Мустафа, која бројала околу 500 луѓе од албанска и турска националност, која действувала во соработка со одредени феудалци и државни службеници од Прилепската каса по незината целосна ликвидација од страна од тогашните отомански власти. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на скромни сакрални изданија врз претходно разорнатата некогашна манастирска црква Свети Никола на местноста викана Манастириште, која се наоѓа на источниот дел од селото. Според пишаните документи, денешната црква Христово Вознесение, која е изградена врз темелите на некогашната истоимена црква, била созидана во 1875 година. Исто така, во пишаните документи е забележено дека црквата е зоографисана во 1882 година. Зоографите биле браќата од Крушево, Коста, Ангеле и Никола Анастасови. Јас сум Славко Јаневски, роден во село Бонче, преселен во село Ерековци. Се преселиме 56 година. Овде беше турско селото, немаше
малце беа рисани 20 на куќи. Другите сето турци беше. Немаше ни црква, ни камбанарија, ништо. Падна иницијатива 63 година да се гради црква. Црквата е градена од 63 до 69 година. 72 година е посветена на Воскресение Христово. Мајстори сами беме иницијативно да почнеме црквата, ама комунистите во тоа време не спречуваа. Ние упорни ја изградиме црквата. Прв иницијатор беше Митра Србја, а меѓу живите нема од тие старите, јас сум едини останат од градителите на црквата. Може да ни спомниш кој е другите? Ајде да чуеме. Митра Србјак беше првиот иницијатор, после беше Ладе Бирач, Боце Манзеро, Димко Шкрепо, имаше појтеми на друзи, Марко Геч и јас као Славко Јанешки беме градители. Избираме пари, покуќи, доброволен прилог за да се изгради црквата. Јас сум Ѓорѓи Настески од ова население Рековци село, тоа иначе роден во село Горунче. Преселени сме 56-та година во Рековци, а во црковниот одбор сум 12 години сега без прекид, а порано исто бев и тога неколку години, а и како најстар член сум во црковниот одбор. Со целото население и благодарение на нашите колеги, мислам, колеги што соработиме во црковниот одбор, работиме сложно, изградиме овој нов храм и рачунаме понатаму да продолжиме со изградбата како што е проектот надвор, да го изградиме целото место, да заличи. Јас сум Димче Смилевски, благаник во црковниот одбор. 4-5 години сум јас во црковниот одбор. Црковниот одбор го избира местното население, нас не избра, пошто не избра и сакаме да поможиме тука за црквата, што можеме и дома ќе си оставиме работата да се сработи тука. Некој има луѓе, некој против, али ние ја тераме работата, задоволни сме сите, повеќето се луѓе задоволни, што до сега е постигнато и работата оди. Овде си роден или? Јас сум роден 59-та во Ерековци, иначе татко ми и мајка ми се од Вирово, Демир Хисер. Ерековци уште од памтивека имало учени луѓе, како што велат самите ерековчани. Но според пишаните документи, првото училиште почнало со работа во 1882 година во престориите на некогашна црква Христово Вознесение, а според пишаните документи, прв учител бил поп Ристо, родом од селото Приса. Во селото Ерековци учители биле Јован Захариевич, родом од Краљево, Крсто Митов, родом од Софија, Симчо Стојанов, родом од Радовиш, Ристо Антич, родом од Гевгелија и многу други, а наставата се изведувала токму овде, драги мои, овде во црковниот двор на црквата Христово Вознесение, каде што неговото високо правосвещенство, митрополитот Преспанско-Пелагонински и администратор австралиско-новозеландски, господин Петар, го изврши молитвениот чин на осветувањето на новоизградениот храм и новоизградената камбанарија на црковниот храм Воскресение Христово, на кој присуствував и јас, а дел од овој црковно народен собир ќе ви доловам и вам, драги мои, во положение на оваа репортажа.
osvetува поротувањето на ова осветена вода, се опомажувањето на ова осветено маслово, името на Отецот и Синот и Светиот Дух, и во веки веков. Поротувањето од ова осветена вода и со помежувањето на овој осветен елеј во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и во веки веков. Се осветува овој дом со помножувањето на ова масло во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ако Господ не го изгради овој дом, попусто ќе се трудат градителите, браќа и сестри. Се што градиме, ако градиме во името на Бога, тогаш добро дело правиме, браќа и сестри. А ако градиме за да се покажеме само пред луѓето дека сме добри или дека сакаме да не почитуваат посебно луѓето, и кога даваме добри дела, ако ги правиме заради Христа, нашиот Спасител и Бог, тогаш добро дело правиме. А секое добро дело, кое не е направено во името на Христа, нашиот Спасител, нема да ни биде земено како дар Божи и од него нема да има полза за нашето спасение и не можеме на тој начин да го наследиме Царството Небесно. Затоа и вие, браќа и сестри, трудејќи се да се изгради тука црква своевремено, еве сега и дом, сала голема, камбанарија и така натаму, ако сето тоа сте го правеле и го правите и го правиме во името на Бога, за спасение ваше, за спасение на вашите блиски, за спасение на секој човек, тогаш добро дело правиме. Па ете, она што ќе се започне во името Божјо, порано или подосна ќе биде изградено и направено. А откако вие сте се потрудиле да се изгради овој дом и ова камбана и тоа звоно да се постави на неа, секако дека заслужуваше внимание и ние денес да дојдеме и да го извршиме овој свет чин, осветувањето. На тој начин да се знае дека го предаваме во употреба и домот и камбанаријата со звоното секако во употреба за да му служиме, да му служи на нашиот народ, да ви служи вам на верниците од Ерековци. Зашто? Како што слушнавте од молитвите, дека камбаната, звоното на камбанаријата ја има задачата да ги повикува верниците на богослужба и исто така да соопштува и радосни вести, како што е за крштевка, за венчавки, но и кога ќе го завршиме на нашиот живот и за известување дека некој го напуштил овој свет и преминал во оној задгробниот вечниот живот. Да се помолиме, браќа и сестри, на оние кои се потрудија
со своите привози колку што можеле и од срца ако тоа го направиле, тој дар да им биде примен од Бога како награда во Царството Небесно. Амин. Дека е честито и од Бога благословено осветувањето на камбанаријата со звоното на неа и овој дом. Амин. За многу години. Мештаните од селото Рековци ми раскажа многу приказни за минатото на нивниот роден крај, преку нивните лични сеќавања и различни по време и простор, а вам, драги мои, дел од непорекливата драгоцена слика за Рековци низ времето на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село се обидов дел од нив и вам да ви пренесам преку оваа репортажа, со надеж дека меѓу помладите рековчани, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот.